сакам да ви се обратам во името на Социјалдемократскиот сојуз. За многу години да е Националниот ден на власите, Тимулца ањ ѕоа национала. Вакви денови, вакви денови се добра прилика да се потсетиме кои се нашите приоритети и колку од нив сме успеале да ги реализираме или до каде сме. Блаже Коневски вели: „Јазикот е нашата татковина“, а и насловот на влашката химна е „Родителска клетва“. Клетвата од нашите родители не потсетува да го научиме влашкиот јазик. Сметам дека на влашките организации, политички партии, нас, индивидуи, активни граѓани, имаме многу приоритети кога се работи за унапредување на влашката етничка заедница, култура, историја, фолклор, традиција, но мислам дека број еден е влашкиот јазик. Понатаму, ВМРО-ДПМНЕ изминативе години во Македонија заслужуваа тоа, бидејќи уништија соживот, уништија меѓусебна толеранција и почит. Тие мислат дека уништија, бидејќи вложија многу труд во тоа. Меѓутоа, последните настани и конфликтот, односно организираниот конфликт во Куманово, и митингот, односно граѓанскиот собир кој што беше во недела, покажа дека сме различни, но сме обединети и едногласни во една порака. Ја враќаме слободата кај граѓаните. Никола, оди си! Колку ДПМНЕ и Никола Груевски сакаат да работат на соживот, на толеранција, ќе ви кажам само една споредба. Казна во Законот за заштита од дискриминација за промовирање дискриминација, ксенофобија, говор на омраза е 400 евра, а казна за фирма која што пред влезната врата нема сијалица ѕидна е 6000 евра. Тоа кажува директно дека тие се стимулатори на целиот говор на омраза, на шовинизмот, на ксенофобијата, која што е присутна изминатите години во македонскиот јавен простор. Од друга страна, СДСМ од секогаш покажувал политичка волја да работи на овие теми и за овие прашања. Впрочем, тоа имавме прилика многу пати да го потврдиме и докажеме.